Ja se vikam Dragomir Nikolovski, inače poznat kako Drage Karev. A sum od selo Nikodin, snена vlezo na selото. Ти си ми денеска домаќин и водиш во селово. Драго ќе ми биди да прошетаме низ сокаците, низ патчината во твоето родно место, да ми ја покажеш твојата родна куќа и да ми покажеш другите куќи во селото и да ми ги раскажеш приказна за селото Никодин, како го добил името, колку куќи имало селото, со што луѓето живеале порано, како беше животот за Велиден, за Божек, за Богородица и како е животот денешен. На драга волја, се што знам, мислам што сум слушнал од дедо ми, од моите родители, од повод што со дедо ми многу комуницирав, тој ми објаснуваше и се ќе... Окей, се што знам... Ајде ти напред, ја потребам. Повелете. Тука е навлезот чешмата, која се вика Стара чешма. А незинот извор е кај Орерон, ондека. Близко. Тука е изворот и е водата со канал, не е со срева, со цевки, таква работа, со обичен канал. Сега е малце намалена, иначе течи добро, никош, некогаш во Турско секнала, а од тогаш наваму не е вопште секната и носене во то време од извори таму, реката носене вода со крбли дрвени. По кажувањето на дедо ми и на татко ми. Овдека сигурно на времето доаѓале вашите баби нормално, да, овде, да перат. Ова беше главна чешма. Така. Тука переа со котлите. Овде га наредено сето, покаменјано де ги сушаа лиштата. Јамболиите, да речеме... Се, волнени алишта, так, волнени се. Така. Тогаш во тоа време. Така. А коритава се праени па некаде 50-та година во колективот. Еден човек, Симон се викаше, тој ги праеше со Симонта, иначе имаше само камена. Корита. Од која фамилија си од Никодин? Јас сум од фамилијата Кареви, така се... Така? Некој на дедо ми, прадедо. Каре се викал, па татко му Малин, па Никола, јас се презијам на него, Николовски, и од чичко ми, братуче ден Николовски се презија, другите се сите Малиновски, а брат ми е Танасовски. Тука имаше варници. Така? За вар печење. Така? Натре се не се гледат обраснати за дешите. Вар се печеше уше за време на колективите пред 50-та. Една варница имаше. А после 61-ва година земјоделска задруга Никола Велков уште една направивме. Јас се вработи 62-ра година на 1 април. Тука се кршеше камен. Кога призавреше тој квалитетниот камен се префрнихме таму. Така. И ко се групираме после со за другите ножот од Ракле, исток од Радобил и лозарството центар, ги преселивме долу таму во реката и после ги затворија 68 година, па топлица онаме ги днеса и така. Сега не сме на самиот влез на селото. Од мојата лева страна се има десетина куќи, во времето сега уште две куќи ако стојат и тие се празни. А 10 куќи Пирко Мало се вика и сите биле во роднинска врска, фамилија. Имало две куќи Башове, една тука долу и друга преку реката, меѓутоа сите биле од една фамилија. Пирко Мало се вика. А од десната страна веќе влегуваме во селото. Тука е мојата стара куќа на Зидон што се гледа. Стара куќа, уште таа беше последна покриена со плочи, модри плочи. А оваа куќа е праена 50-та година по колективот. Колку е да речеме од овде до селото? Има околу 100 метри? 100 метри, толку. Ке одиме на село? Да, секако. Одиме таму и црквата, и стрецелото.
Е, сега се најдуваме пред да го да ви покажам каде е училиштето. Се најдуваме насред селото. Дојдовме, а насред селото е изграден споменик во чест на февруарскиот поход. На Срецелово се одржал, партизаните одржале говор овдека, ги собрале селаните и после тој говор разбрале бугарите од тројаци од станицата, дошле овдека, и јас се сеќам во тоа време, дошле, почнале да пукаат откарши, она се вика мело таму, мело. Арно ама, кога разбрале дека се само бугарските полицајци, му се пуштиле партизаните да ги гонат, одстапиле тие, ама меѓувреме пристигнала и војската од Прилеп, еден дел преку Белоно, преку Крстец, а друг дел преку Поджаде, со камион. И партизаните во тоа време биле распостани по куќиве, се переле, се ранеле, кај нас имаше може 20 души, бојдети бебе, ние имаќни имахме воденица. И сај луѓево од одборов ги распоредува кој како што се имутни, кој како што може да ги пречека. И јас се сеќам, 20 души може имаше кај нас. И на татко ми остаја аламинска вилјушка и лајца вака со нитна, да си ми остаја, па зедава двајца да се служат со вилјушка. Е, сега да отидеме кај споменикот? Да. Сега ќе ви прочитам содржината на споменикот. Секоја стапка со крв е натопена, со нашата крв земјата за секогаш стана наша. Во крвав оган се ковеше судбината наша. Ни врагот не можеше да стигне од жесток удар и крцкање на заби. Февруарскиот поход 44-та година на првата македонско-косовска бригада е славна епопеја на нашата борба против бугарскиот фашистички окупатор. Овдека се одржал голем митинг и после тоа бугарите кои дошле па ги собрале сите селаните од 18 години и од 16 можи, па се што нашле машко село ги собрале, чичко ми кажуваше, одавде ги терале пешки преку Топлица Ракле, преку Ракле Топлица за Прилеп. А партизаните одстапиле во планина Јасика и ноќта се вратиле, си ги собрале алиштата перени, си ги зеле, ги оставиле на брзина, заминале. Ги отерале сите во Прилеп, ги заслушале и ги пуштиле, бидејќи не биле виновни. Кој ти дој некој овде нормално дека ќе го прибериш. Имаме и друг споменик, ова е од поновата историја, од бугарската окупација. Имаме одавде на едно сат и фазла нешто тешо одење, сат и пол, се најдува споменикот на ножот, кој е од, мислам, првиот споменик го поставија 48 или 9 година, не се сеќам точно. Тој е во чест на паднатите комити, 1907 година. Тоа се случило на 14 јули. Тука имало некаде 54 или 6 борци. Дошла војската, турската војска од Прилеп и кавадерскиот гарнизон го заобиколиле ножот и постепено угоре ги напаѓале комитиве, се бранеле. Кој што ми кажуваше дедо ми, некаде од кај десетина сато така почнала борбата, па до кај после ручек некаде 4 сато, летно време, до кај 5 сато така нешто. И сите се загинати. Сите се загинати. Еден само ми кажуваше дедо ми, еден се спасил,
на тој начин што се има покрај ножор еден дол што се вика Влаов дол. Тука власите, но овците ги, мислам ги одмарале. Кога оделе за удув за тиквеш, се втерал во некои повиди таму, не го промашила потерава, се спасил кај нашата воденица, поминал и се приклучил на четата Попадија, близу Попадија кај што била, а третата чета била на Јасеново горе на врвот. Се приклучил на тачета. Другите сите се загинати. Историјата вели дека командантот на турскиот аскер му дал почит како храбри борци со некој плотун таму. Дури историјата вели дека со овие зборови камо вакви херои да имаше и турската наша војска. Да. Луѓето го дадоа својот живот за лината до земја, за Македонија. Да, тоа некој италијански ми се чини новинар таму. Го има тоа кажано, да. Да, новинар, го има кажано, да. Тој го пренесува иначе. Сега, одека... Одека, ова чешма како би се вика? Селска. Селска чешма. Таа е на селска. Долека, ова е вашата? Тоа е црквата. Црквата, така. Училиштето кај ви се наоѓаше? Одма до црквата. Одма пред црквата. Ќе одиме пред до црквата, па после до училиштето. Ова исто чешмава со канал беше. Вак, така? Со канал, така? Ама сега се спроведе со пластично срево. Така? Арно, ама изворот, поглавниот извор, Секина. Има друго изворче, погоре што тече, ама не е тоа поврзано. Се сушувава. И так. Сега нема. Иначе, овде како се играше, овде кој ќе се наредеа, жени овде ова, имаше овде едно зипче кој ќе поседнеа, гајди и свирки, пора. Се направи убава, вода нема. Која година е правена чешма од прилике, вака се сеќаваш? А, чешмата... Има некад околу... Нема сознание кога е. Мислам, јас немам сознание. Значи, каква што е направена, ти вака така, ја памтиш? Како што знам, јас така е. Овде имаше само евакво, еваков камен, имаше лочи донесени за седење ова. Ама се распадна стока, луѓе, тоа растурна, дома му беше зидана, и седнат овде, као овде, оро, немаше бандера овде, немаше струја, немаше ништо. Кога станува збор за струјата, но Гумина вела дека една од причините за расселувањето на селото што до 1991 година немаше струја. Немаше струја, тоа едно. И пат немавме сала. Оддалечено село од џадето, и џадето тогаш немаше ко сега ни возила, ни автобуси имаше, редон еден автобус врвеше во денот. Сето се одеше преку Ер, кај шо гори онаму. Таму е патот за преку Крсес. Пешки одаде, так, 5 сати прилеп. Хој Каменов, јас кога знам овдека стои, а не знам од кај е донесен и со каква намера и зошто служал, не знам. Не знам зошто е. Иначе според јас според моја вака провидување мермерен камен сигурно мермер. Така? Некоја мешавина. А што мов дека има еве да речеме некој отвори сигурно. Зошто служел? Имал намена. Еве, од кого знам тука стои. Еве, оставаме на научната мисла на историчарите да дојдат да го проучат и да кажат која му била намената. Когашното училиште. Овде кај беа скали. Училиштето беше на приземје Испрат. Тука беа скалите, влезете. Овде имаше долу салон и две училници, една и позади друга, од другата страна. Горе имаше овдека кујна беше на учитело. Таму имаше едно канцелариче на чошот и позади таму училница имаше. Јас кога учев во тоа време имаше над 100 деца. И првата година, кој дојде тој учителот Александар Стојановски, го пратија и уште еден учител, Томе се викаше, през името не му го знам, на учеја на двајцата. Томе горе, Сане долу. Толку една година Томе беше и замина некаде, остана Сане.
И од Сабајле предаваше и одручек на две смени децата. Таму прво и трето, второ и четврто, така нешто. Може ли да сетиш колку години беше да сколуваше? Цане, да. 4 години рамно. Мене ме изучи од прво до четврто и замине. Е сега, од четврто одделение каде одевте до осмо одделение? После осмо? Да. Отидоме во Плетвар. Имаше осмолетка во Плетвар, во некогашната железничка станица. А седевме, позади домот имаше од некој си поп, што го ликвидирале некој, имаше во куќата негова, како интернат, кревети од оние војничкине дупли дрвени, таму спијаме. Од Никодин имаше, од Ракле, од Топлица, од Радобил имаше, од Беловодица имаше. Кога се дојдете дома, да речеме, за промена, да речеме, да ви спремаат? Само во сабота на вечер и во сабота учевме. Сабота одручек, сидевме одаде, во недел одручек, пак заминуваме пешки. Одавде преку Белоно. Колку часа пешки отприлика? Има 2-3 сати? Абе, како 2-3 сати? 4-5 сати. 4-5 сати. Како? Белоно, високо е друго. Се качиш, па Удулу, Крстец, Ореовец, па лево Плетвар. Пешки. Пето одделение имам носено, мајка ми, Бог да ја пази, ми направе како рамче од торбе платнено, орај на чошоите му врза, нарамуј, и шибај, петто да не сега не можеш да го натереш, но раче да носи. Убав беше животот, иако беше мачен, а? Мачен беше, ама убав беше, сладок. Кога имаше повеќе, да речеме, почитување кон старите? Во твоето време или денеска? Абе, како денеска, не иди предвид. Се смени е времињата? Се смени е времињата, децава. Врви по крај тебе, добар ден не вели. Ние, ако тој учител од Цане да му кажеше дека драге не мирече добар ден некој, абе, прачките. Немаше трте мрте тогаш. Дори често пате веле родителите на даскал, ти го праќам да го научиш, ако не учи прачката, слободно јас ти давам дозвола. Тој учителот многу интересен човек, мислам, ентузијаст беше. Овде кај им бавча, прв пат тога донесе марулки, ние не знаеме што се марулки. Так. Марулки, онде кај садеше бавча, онде беа клозетите. Водата од чешмана течеше онде со бразда, па низ клозето да се прочистува. Овде имаше направена справа за физкултура. Так. Кај нашол цевка тога железна некоја и служителот. Так, за кога и сем правиме физкултура тука. Так. Овде ќе се построевме, овде беше влезот. Така. Овде ќе се построевме еден командир како војници. Командир, ќе правиме вежби, 1, 2, 3, 4 и после надесно турбината и училница. Да. Некаде во Кралска Југославија и камбанаријата горе, звоното, го подарил некој крушовченец Влав. Како возврат, да ги чува овците во планинава наша, да ги напасува. Ја донесов чичко ми кажуваше за ова, тој беше малце по-комуникативен од татко ми. Тој ми кажуваше, човекот ја купил и ја подарил на црквава со цел да си паси овците, да му дозволат селаниве да ги паси овците. Ова објекчево го правевме со цел да изградиме една кујна така, за кој ќе се собериме за Атанасовден, за славата на црквава, патронот, и за светилија си правиме овде слава. От кога се растури село, сами си организираме, си правиме слава. Ова го правевме ние како, мислам, мештаниве, а ова другава просторија ја праја мојот син и од шура ми внуко. Изградија така да има сега две простории за... Еве, не мора ни на празник, некој намерник, кај што нема да спија, може слободно, се отключува и има внатре сите опреми, каучи за спијање, струја си има, фрижидери си има, се има. Овде кај е закопан
последниот поп од Никодим. Закопале и од тогаш наваму идеше поп од Топлица, во моје знање, поп Никола идеше. А тука бил закопан тој попот, како се викал, што се викал, и е сачуван гробот. А последно, овде кај има закопано, некој е, еве го, ова се вика Чивур, кај нозите шо го клава камено, се вика Чивур. Тука големо невреме имало, иначе гробиштата ни се откарши. А, овие сегашниве гробишта се пред заднив имало други гробишта во Турско, па не знам после од кои причини ги преместили повеќе. А прво време гробиштата биле овдека. Селото дури било помало. Откако наголемило селото, ги преместили гробиштата овдека и кога правеле училиштето, најдувале коски. Значи гробо имало. Училиштето е праено некаде во Кралска Југославија. Немало училиште, чичко ми, ми кажуваше, 15-та година беше чичко ми роден, во некоја куќа ваму, кај Питуличови, таму учеле во некој училиште, во соба некоја. И во Српското, исто како железнички станици што се исти, и училиштето се исти, во сите села исти, иста тип на градба. Ова сето било куќи. Овде немало пат. Тие што седеле од ова страна, оделе од ке црквата, по пат, ке стрецелвано, и овде ка удуват. А овде ка немало пат. Сето било куќа до куќа. Можеш ли да ми кажеш како го добило името Никодин? Или колку куќи има Никодин порано, колку жители? Па вака. Од постариот предание што ги пренесувале, Никодин почнал да се формира од идење на турците. Иначе било по неколку куќи како во Босна, онаму по фамилии. Имало старо село едно табу се вели, се кажува Глогојца, таму Нерезење. Имало поиче населби и ко од страф од турците почна да се прибират овде, ка така се формирало никоде, откај се од никаде. От, така по тој збор. Колку куќи има село денеска? Вака, денеска, односно во минато, во времето, јас кога бев како ученик трето или четврто одделение, така нешто, учителот ни рече да правиме попис, некоја статистика, знаеш. Тој беше многу паметен човек, учител, ЕГЕС беше. Како се викаш учителот? Стојановски Александар, ни е Цане го викав. Така? 4 години ме учеше, од прво до четврто. И кога бев трето или четврто одделение, рече да направите попис на село. Знам, се сеќавам, убо, некаде 880 жители имаше во селово. Тоа беше кој? Дедо над 100 кути, па некаде 49-та година тука, 48-49-та така година. Што луѓите работеја, што живеја одека во тоа време? Луѓето претежно земјоделие и сточарство. Друго немаше. Колку имаше од прилика да речеме стока, колку имаше овци, колку имаше на времето? А, стока секоја имаше многу, секоја кој немаше куќа што немаше, редко неколку куќи што нема стока така. Еден тетиња си имав, да го речеме Терзија поселски. Шнајдер беше тој, така брат му, другите немаше така, две-три куќи што нема така, има малце. А другите сите, во сето во околина беше трла. Не, стока в село слабо имаше. Сите беа по трлата. И нашето таму на исток према Фариш беше. И Бели Полани таму, и Загорани, и Белјак, и ваму Габосово. Сите стоката беше по трлата. Овде ми кажеш, кој му се комшиски села на Никодин? А, комшиски села вака. А, Јужно Иракле. Така. Источно Фариш. Така. Североисточно Попадија. Северно ваму идат Владиловци, па Смиловци. Одавде е Крсец. Топлица малце, тука граничиме со Топлица, кај коритата. На времето, со што оделе луѓе да напазе во Прилјев, да речиме во Кавадарци? Со добиток. Коњи магарина. Немаше јас, 64-та година, 62-та година, кога се вработив, автобус еднаш од Кавадарци за Прилеп, еднаш одеш. Со трчање сум одел дожаде да офатам автобусот да одам Прилеп службено. Така. Немаше. Како беше живото да речеме во селово? За Велиден, за Божик, за Богројче? Весело,
превесело. Селото беше полно и младеж, и стари, и млади се играше од сабајле до вечер. Славите се праја, сите слави се праја од А до Ш. Ово да ми кажеш, овде во Селово имате и црква, имате и манастир. Како ви се вика манастирот, како се вика црквата? Црквата се вика Свети Атанаси и се слави на 31 јануар. Така? А манастирчето е манастирчето с Мала Богородица. Е, сега направивме ка манастирчето и црква и таму се оди 4 пати. Така? Одат за Тодорица, Дуоден во понеделнико, Света Тројца, за Мала Богородица, 3 пати. Да, и за светењето на црквата сега. На денот од кој свети, да. Светена, так, и тогаш се оди некаде на 18 октомври, мислиш. Так. Така, твоја кучна слава која ти е? Пречиста. Пречиста. Да. Ова да те прашам, кога вака доаѓаш во Селово, кога ќе поминеш ни со каците, ни с пацината, ајде малко да се сетиш како беше, како беше дете ти. Јас овдека живеев до 64-та година. До нова година, до 64-та, значи 25 години бев ко се исели во Прилеп и сеќавањата ми се свежи, убави, позитивни. Тука живеев јас, тука ми беше училиштето, црквата, стрецелото. Колку мина брајки и сестри тука сте вие родени? Е, вака. Дедо ми со нас остана. Како се викаше дедо ти? Атанасе. Така? Карев. Беа двајца браќа, татко ми, чичко ми и три сестри. Тие како се викаа? Татко ми се викаше Трајче, постар, чичко ми помал, Ѓорѓија. А од татко ми постара една сестра Камка и една сестра Весела, по татко ми, па после чичко ми и Илина најмала. Пет деца. Три сестри и двајца браќа. Ние, по татко ми бевме 23 први братучади и по мајка ми 12, 35 први братучади бевме. Тука израснав, тука се оженив, еве од ова куќа сум женет, која уште, да, шура ми тука уште, да видиме, Марио, може. Тука седи, живеј, така. Во функција и куќата и се. Така. Додека се движиме во куќата на твојата сопруга, ајде да ми кажеш како се запознавте со твојата сопруга. Ах, ну, лесно. Така? Пред колку години беше тоа? Пред колку години? Па ние од деца сме заедно. Али, вака, љубов се роди некаде ко бев 6-7 одделение така. Како ти дадов со свадба, бегака? О, со сите нишани, мислам, по сите закони.